клуч на врата ќе добијат десетици болници низ земјава. По премиерот Заев, ова го потврди и министерот Филипч. Моменталниот здравствен систем не чинел, а со отворање на вратите за приватни инвеститори ќе се подобрал, вели Филипч. Значи нема потреба во еден град да седи празна и неискористена болница, како што е тоа сега во овој момент. Пациентите секако се упатуваат во најблискиот регионален центар, а ние таму одржиме отворена болница со празни кревети за кои што се плаќаат трошоци за одржување, ниту пак има доволен број на лекари. Идејата е државата да не менаджира со зградите, а фондот за здравствено осигурување само да купува услуги. Ние треба да се посветиме кон купување на здравствена услуга и да бараме таму каде што за парите кои што ги вложуваме дава најдобар резултат и исход за лекувањето кај пациентите. Премиерот Заев пак порача дека пациентите нема потреба да стравуваат од следните владени чекори кои биле храбри и авангардни, иако имало голем проблем со недостигот на лекари. Недостатокот на медицински персонал е генерално евидентна потреба во Република Северна Македонија. Здравството ќе отвориме храбри, авангардни чекори, заради тоа што тоа ни е важно на сите. Како што реков, ако не сме ние, нашите деца се, нашите родители се пациенти. Мораме, согласно капацитетите, како што државата не зајакнува и финансиски, како ги отвара своите перспективи во интеграцијските процеси, бенефитот мора граѓаните да го видат од секој аспект. Еден од тие аспекти е токму здравството и квалитетното здравство за сите. На најавите на премиерот предходно реагираа лекарите. Според Синдикатот на клинички, затворање на државни болници за сметка на приватни е почеток на крајот на јавното здравство. Ним и Заев и Филипч им порачаа дека нема потреба од страф, бидејќи идните планови немало да значат бркање од работа. Деталниот концепт за приватизација на јавното здравство ќе се знае во јуни. Тогаш, како што подлече Филипче, ќе имало резултати од големиот број на физибилити студии што се подготвуваат, меѓу другото и за јавно-приватното партнерство. Она што се најавува сега е целосно спротивно на предизборните ветувања. Во планот за живот стои дека граѓаните на Македонија ќе добијат квалитетно јавно здравство по терк на европското. Јавното здравство ќе обезбедува квалитетни и лесно достапни услуги, а граѓаните немаат потреба да плаќаат медицински интервенции во приватни болници. Останува неизвестно што би значил концептот на јавно-приватно партнерство за пациентите, особено за оние од натрешноста и за итните случаи. Цели градови и региони би останале без одредени специјалности што сериозно ќе влијае на квалитетот на здравствените услуги на локално ниво. Премиерот дури најави затворање на амбуланти и поликлиники, па голем дел од граѓаните може да останат и без примарна здравствена заштита во местото на живење.